Едно чека. Убаво, убаво. Вака, најстарата жителка на Сарчиево, 100-годишната баба Савка, ја искоментира веста дека до селото повеќе нема да се стигнува по кал, туку по асфалт. Досега правецот на движење луѓето ги водеше надвор од селото. Сега овдешните жители се надеваат дека со асфалтот ќе се вратат и жителите. Шом се патот преведе, најклуч беше пато. Мислиме дека млади некои ќе се поврнат и има едни почнаа да обновуваат куќи туа. Ќе се прошире и ќе се вратат нови луѓе, пошто тука има систем за вода. Ќе се вратат луѓе. Ова го чекаме 60 години. Јас сум 60 години, ако имаше пат оваков, немаше да бидам, мож, ќе биде у град, ама родители тука ќе живее и ќе го посетуваме почесто. Инаку, станува збор за пат долг 1,7 километри, за чие асфалтирање државата и општината потрошија 200.000 евра. Со денешниот ден Сарчиево ќе живее понатаму. Тоа е причина да се вратат жителите овде, да си ги обноват своите прадедовски огништа, а ние како локална самоуправа мора тоа несебично да го помагаме, бидејќи овие села го хранеле Штип низ историјата, го хранат и денеска со чисти еколошки производи, а се надевам така ќе биде во иднина. Патот до Сарчиево е дел од програмата за изградба и реконструкција на локални и регионални патишта. Денеска е четврти локален пат кој што општината заедно со помош на владата, финансиската помош на владата, веќе се реализира. Станува збор, значи, за реализирани вкупно околу 13,6 километри локални патни правци во вредност од 80-тина милиони денари. Денес на асфалт се радуваа жителите на Сарчиево, а веќе во недела ќе биде завршен и патот до Горачино. Следна активност ќе биде изградбата на пат до Пухче, со што ќе се заокружи асфалтирањето на патиштата околу Лакавичкиот регион.